Во Вишето јавно обвинителство во Скопје алармантна е состојбата, значи имаме многу недостаток на јавни обвинители. За таму имаме двајца, треба да се избере два јавни обвинители и тоа значи алармантна е ситуацијата секаде, не само во основните, туку и во Вишето, донекаде и во републичкото и таму мислам фалат околу три јавни обвинители сега моментално и треба да се изврши избор. Значи не е само за она што мислите вие дека само во основните е алармантна состојбата секаде.